Почитувани колеги, во случајот непостоечки софтвер за беспилотното летало, господинот Владимир Бучковски, како министер за одбрана, на господинот Јани Макрадули му префрлил 7 милиони денари за работа која што никогаш не била завршена. Згора на тоа, Јани Макрадули во исто време е и член на тимот на Министерството за одбрана, направен од Бучковски, и член на тимот на Електротехничкиот факултет и главен координатор на целиот проект. Јани Макрадули, како координатор на целиот проект, не ја завршил работата за која што земал 7 милиони денари. Нашето сомневање е дека постојат јасни докази и факти за сторено кривично дело, злоупотреба и стекнување на противправна корист, со што е оштетен буџетот на Министерството за одбрана за цели 7 милиони денари. Токму затоа денеска упатувме претставка до Државната комисија за спречување на корупција, од која бараме да го разгледа нашето сомневање за постоење на кривична одговорност во случајот непостоечки софтвер за беспилотното летало, чиј централен лик е господинот Јани Макрадули. Господинот Јани Макрадули и Социјалдемократскиот сојуз одбегнуваа да дадат одговори на нашите прашања, но сега тоа ќе мора да го направат пред институциите на системот. Ви благодарам. Колку илјади евра се тоа? Тоа се околу 200.000 долари. На претходните пресконференции кажавме. Сега не можам да ви конвертирам во евра. Во ред, ви благодарам.